Со задоцнување од 12 дена, апликацијата за поврат на 15% од ДДВ на граѓаните стана достапна и за корисниците на iPhone. Од Управата за јавни приходи велат дека апликацијата може да се симне од App Store и од поставениот линк на интернет страницата на Управата. Од УЈА па предходно информираа дека барањето за одобрување на апликацијата до Apple Store било доставено на време, во мај, но се чекало подолго поради строгите правила. Оние што досега сканирале фискални сметки се жалат дека поради лошиот принт или послабите камери на мобилните телефони, тие најчесто не можат да ги сканираат. Голем дел од граѓаните проблематичните фискални сметки ги сканираат во киосците и на баркод читачите во УЈП, но велат оваа процедура не може да ја прават премногу често поради малиот број и оддалеченоста на поставените апарати од нивното место на живење. Од УЈП информираат дека апликацијата моментално ја користат над 120.000 луѓе. Скенирани се скоро 2 милиони фискални сметки. При тоа граѓаните направиле промет од близу 17 милиони евра, од кои повратот на ДДВ изнесува 265.000 евра. Овие пари на граѓаните ќе им бидат вратени на трансакцијските сметки во декември. Експертите веќе се изјаснија дека мерката стартуваше без подетална анализа дали ефектите од неа ќе ги надминат трошоците за нејзино спроведување. Тврдат дека само небогатите 5% од населението ќе имаат корист од неа. Уверуваат дека една мерка не е доволна. Таа мора да биде проследена со други мерки и ригорозни контроли на терен за да се сузбие сивата економија.